Германската канцеларка Ангела Меркел и грчкиот премиер Алексис Ципрас по двочасовните разговори во Атина изразија целосна поддршка на договорот од Преспа. Знаевме дека решението нема да биде лесно, рече германската канцеларка Меркел, која, поздравувајќи го договорот од Преспа како заемно корисен за Грција и за Македонија, изјави. Vorstellungen geben und ich werde mich jetzt nicht in die innergriechischen Pläne der unterschiedlichen Parteien einmischen. Ich werde allerdings dafür werben, dass die Frage des Namensstreits beendet werden kann. Оценувајќи дека овој договор ги одразува заедничките европски вредности, таа повтори дека тој ја овозможува на Македонија да стане членка на НАТО и на Европската Унија. Меркел и со благодарност до премиерот Ципрас за, како што рече, оваа решителна акција. Und Griechenland hat hier natürlich eine ganz andere emotionale Verbundenheit. Und deshalb kann ich nur sagen, ich halte diesen Schritt, den Alexis Tsipras gemacht hat als griechischer Ministerpräsident, für einen entscheidenden Schritt, von dem nicht nur Griechenland und Nordmazedonien profitieren werden, sondern von dem auch ganz Europa profitieren wird. Алексис Ципрас пак Преспанскиот договор го оцени како модел договор кој ќе донесе стабилност и развој во регионот. Βεβαίως, η Συμφωνία των Πρεσπών είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα προς τα μπρος για τη σταθερότητα, την ασφάλεια, τη συνανάπτυξη στην περιοχή. Και εγώ πιστεύω ότι είναι και ένα μοντέλο ίσως και για πιθανές συμφωνίες που μπορεί να υποδεικνύει, θα έλεγα, λύσεις, αποδεκτές λύσεις στο μέλλον. Ципрас, алудирајќи на претходната посета на Меркел на Атина, во времето на големата финансиска криза во Грција, изјави дека бил горд што Грција веќе не е дел од проблемот во Европа, туку дел од решението. Η Ελλάδα του 2019 αφήνει πίσω αυτή την εποχή, αφήνει πίσω την εποχή των ελλειμμάτων, σημειώνει πλέον ξανά θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, αποτελεί πρωταθλητή στην Ευρώπη στη μείωση της ανεργίας, αλλά και πρωταθλητή στην προώθηση μεταρρυθμίσεων. Ципрас своевремено ја обвинуваше Германија за ригорозните мерки за штедење наметнати на Грција. Тоа беше доволен повод да биде катапултиран на власт во 2015 година, кога ја шокираше Европа со изјавите дека Грција сака да ја запре странската финансиска помош и да замине од еврозоната. По неколку месечни напнати преговори со европските лидери, Ципрас сепак прифати меѓународна помош за Грција. Инаку, грчката полиција употребила солзавец врз левичарските демонстранти кои протестираа против посетата на Меркел. И покрај забраната за демонстрации во центарот на градот, во текот на дводневната посета на Меркел, неколку десетици луѓе успеале да го пробијат полицискиот кордон пред да бидат истуркани од полицијата.